Доранските советници утре ќе одлучуваат дали прашањето за рудникот Казандол ќе влезе како второ прашање на референдумот на 23 јули. Председателот на Советот Ташко Дулјанов свика вонредна седница по барање на тројцата советници од СДСМ. Минатиот понеделник Советот на Дојран реши да се оди на референдум со едно прашање. Дали сте за или против отворање на рудници за металични минерални суровини на територијата на Обштина Дојран? Советниците и градоначалникот тогаш не сакаа да коментираат зошто нема прашање за рудникот Казандол. По два дена советниците на СДСМ се предомислија и побараа итна вонредна седница токму за рудникот Казандол. Според граѓанските активисти, за овој рудник се врши притисок од бизнис и политички причини. Ова е ставот на Валандовската иницијатива, која по неколку месеци не може да издејствува референдум за Казандол. Ја сметаат ли они дека ако во Богданци, ако Богданци изгласа против Казандол, дека сето оно што се случува во Казандол нема да дое во Дојран, па тие треба да бидат многу позасегнати од сите останати. Тие се туристички крај, тие се крај кој што живе од туризам. Кој ќе им доаѓа после ова? Би отишле вие да се капите некаде во околината на рек Битола или во околината на Фени? Никој нема да им оди. Така да, не знам до кај ќе оди ова лудило. Ова се за мене ненормални состојби. Да некој се согласи, да нема кајнив рудник значи, на 5-6 километра, али нека има рудник на 5-16. Има ли некој нормален во сето овде, ка се прашува? Рудникот Казандол е во фаза на изградба. Токму затоа општините на чија територија се наоѓа бараат во референдумите што ги распишуваат да има две прашања, односно едно да се однесува само за Казандол и за него граѓаните да се изјаснуваат дали се за или против неговата работа. Општина Богданци врз основа на референдумот го повлече одобрението за рудникот Казандол и за тоа ја информира владата и надлежните министерства.